Основното училиште Гоце Делчев од Виница по пети пат го издаде весникот нашето училиште. Пишаниот збор остава траен белег забележлива трага за едно минато време, за случени настани, за срекни детски лица, посвоени награди и пофалници и задоволни наставници што дадените знаења учениците ги преточиле во видлив доказ освојување на некој од првите места на општинските, регионалните и државните надпревари. 16 страници на вистина се малку за да се преточи во збор се она што ја одбележа учебната 2013-2014 година, изјави директорката на Основното училиште Гоце Делчев од Виница, Розета Донева. Би го споменала стартот на паралелката Основно музичко училиште, истакна директорката. Четирите приредби кои учениците заедно со своите одговорни наставници ги приредија за многобројната публика, посетата на министерот за образование на Република Македонија Спиро Ристовски, посетата на амбасадорот на ОПСЕ Ралф Бретх, посетата на представници на делегацијата на Европската унија преку активноста Европската унија одблизу. Навистина е задоволство и чест да се пишува за успешните остварувања на нашите ученици и наставници, за реализираните настани активности и за вклученоста на училиштето во проекти, додаде Донева. И во иднина заложбите на училиштето ќе бидат насочени кон следење на веќе трасиран пат за успешно работење и остварување на видливи резултати на полето на образованието.